Одлични познавања на елементарните сообраќајни правила и прописи покажаа децата од големите групи во детската градинка Рада Поцева Кавадарци. Нестрпливо учесниците во квиз над преварот Весел детски семафор, кој се одржува секоја година, ја чекаа можноста да дадат одговор на наградните прашања. Денес се наоѓаме во Домот на културата, каде што градинката Рада Поцева со своите пет објекти го одржува својот сообраќаен квиз Весел детски семафор. Но во квиз учество земаат децата од постарата предучилишна возраст, од 5 до 6 годишна возраст, од сите пет објекти. Децата денес се подготвени да ги покажат своите елементарни познавања од областта на сообраќајот. И годинава во жири комисијата беа представниците на Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата Кавадарци. Љупчо Лазов вели дека поголема безбедност во сообраќајот се постигнува кога основните правила и прописи се учат уште од најрана возраст. Денеска присуствуваме на еден надпревар од областта на сообраќајот, квиз надпревар, во кој учествуваат сите дечиња од градинката Рада Поцева, комплетно со сите клонови. Целта е да децата на нивни посебен начин, така да речам, заради тоа што се уште не знаат да читат, пишуват, ги изучуваат сообраќајните правила и прописи и ги презентират сега на овој надпревар, се разбира, на еден начин кој што е специфичен за нивната возраст. Овој надпревар има едукативна функција и задачата е децата уште од најмала возраст да почнуваат да стекнуваат знаења од областта на сообраќајот, од областта на сообраќајните правила и прописи и полека понатаки наградувајќи го тоа знаење да се надоградува и нивната свест во смисла на сознание, добивање сознание за потребата од изучување на сообраќајните правила и прописи и нивно практикување во животот, затоа што сообраќајот е дел од животот, а безбедноста се разбира дека е дел од животот, така да уште сега од најмала возраст ги насочуваме децата да ги изучуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин да работат за собствена безбедност во иднина. Ќе ми дозволите уште една порака, со оглед на тоа дека спомнав дека сообраќајот е дел од животот, би сакал една порака да испратам до сите учесници во сообраќајот, а таа би била следната. Ако животот нешто ни е најсвето, а нема дилема дека е тоа е така, тогаш ајде да направиме се истиот да биде постречен, повесел и поубав. Овој квиз надпревар и изучување на содржините од областта на сообраќајот во градинките, понатаки во средните, во основните и средните училишта, токму во таа насока е да го направиме сите заедно, а детскиот живот што посречен, поубав и на тој начин да создаваме генерации кои што ќе имат едно ниво на сообраќајна култура која ќе гарантира поголема безбедност во сообраќајот. Иначе целта на нас Советот за безбедност во сообраќајот е да имаме сообраќај во градот и пошироко каде што ниту едно дете нема да настрада во сообраќајна несреќа.